Спуща се годни да дойдеме кај вас, но не спречува работите. А сега идејки наамо, минавме кај вашите тутунови полиња и на нив видовме разновиден тутун. И ние сме производители на тутун. Често се среќаваме со разни тешкотии, особено во производство на расад. Големи макини создаваат различни точини. Вие како стручњаци, секако ќе можете да ни кажете нешто повеќе за производството и правилното одледување на тутунот. Во Македонија најмногу се произведува тутунот тип прит. Тоа е ситнолистен, многу миристив и ароматичен тутун. И вториот тип тутун јака е ситнолистен, многу миристив и ароматичен. Исто така успева и тутунот тип отља, со средна големина на листот, со многу фино ткиво и од отворено жолта боја. Тутунов расад. Со него зема производството на тутун. Тој се сее во леи специјално за тоа приготвени. При изборот на местото за леи, треба да се внимава тоа да биде заштитено од студени ветрови, по можност да биде во близина на вода и да биде изложено на сонце. Од зимата треба да се приготви добро прегорено арско или овче ѓубре или мешано едно со друго. Пред употребата тоа се прекопува и фрла низ мрежа за да се исчисти од камења и други поголеми предмети. Во топлите краишта, каде што расадот стасува во месец мај, тој се одгледува во студени леи. На изорана ни мерува потребната поврнина за леи, сметајќи за секој 500 корења расад по 1 квадратен метар. Леите се прават во широчина 1, а во должина 10 до 20 метра. Меѓу нив се оставаат тесни патчиња за минување. Поврвнината на лејата убаво се израмнува и потапкува, а потоа се полива со вода. При сеењето, за 1 квадратен метар поврвнина се зима 1,5 грам семе, што одговара на 1,5 кутија од кибрид за поврвнија од 10 квадратни метра. Измерената количина семе се истура во погоден сад и добро се промешува со сув просеан песок. Штетно е при сеењето да се стави повеќе од 1,5 грам семе за 1 квадратен метар, затоа што се добива расад премногу тенок и непогоден за садење. По сеењето, по лејата се растура тенок слој од прегорено ѓубре, прекопано и приготвено уште од зимата. Слојот ѓубре треба да биде ни подебел ни потенок од дебелината на еден прст. Треба да се внимава ѓубрето да биде расфрлено насекаде подеднакво. И слојот од ѓубре треба да се потапка, а потоа да се полие со вода за да не го однесе посилен ветер. За да се заштитат од слани имзеви, леите треба навечер да се покриваат со покривки од рогозина, ржаница или друго. Така покриваниот расад стасува за десетина дена порано од непокриваниот. Наутро покривките се острануваат за да може сонцето да ја топи земјата и семето побргу да никне. По сеењето треба леите редовно да се поливаат за да бидат умерено влажни, што значи ни многу мокри, ниту пак суви. Во висински краишта, расадот сеан во студени леи стасува доцна, т.е. дури во јуни. Затоа тој треба да се одгледува во топли леи за да стаса за расадување уште во месец мај. Постојат две врсти топли леи. Леите без џам се прават на топло, затскриено место. Најнапред се распростира пресно конјско или мешано арско ѓубре во височина од 70 см и потоа се утапкува. Брзовој слој ѓубре, наречен јастак, се клаваат сандаци од штици или плетеници од прачки високи околу 30 см. Откако ќе се наместат сандаците, бидејќи ѓубрето со време слегнува, во секој од нив се додава уште еден слој ѓубре висок околу 10 см. Ѓубрето убаво се израмнува, а потоа се покрива со слој од плодна земја висок 20 см. Се израмнува, се полива со вода и тогаш се пристапува кон сеењето. На 1 квадратен метар поврвнина се сее само 1 грам семе
и се покрива со слој од прегорено арско ѓубре, висок половина прст. Сето друго се прави како и кај студените леји. Каде што не се располага со доволно ѓубре, можат одлично да послужат и леите при кои се користи топлината на сонцето. На обична леа од земја се клаваат рамови од џам широки 1 на долг 1,5 метра, а се сее 1 грам семе на 1 квадратен метар поврвнина. Многу е важно правилното проветрување. Само во студените ноќи можат рамовите сосема да се спуштат. Инаку треба секогаш да бидат отворени, помалку или повеќе спрема тоа колку е надвор студено или топло. Ако е многу топло, рамовите се подигнуваат накрст или сосема се остренуваат од леите. Ако се засили сонцето, џамовите треба да се премачкаат со ретко млеко од вар, за да се заштити расадот од сончан припек. Другото се прави како и кај леите за кои говоревме понапред. Кога природата почнува да се буди и дрвјата да расцветуваат, тутунот никнува и расте. Но веќе тогаш го напаѓа трева и разни други злосторници. Тревата ја одземе храната, влагата и светлоста. Затревениот расад задоснува при растењето. Затоа е потребно тревата редовно да се плеви. Леата се полива со доста вода и се чека таа добро да се впие в земја. Тогаш внимателно се корне тревата. По плевењето повторно се полива леата за да се испере лисијето на расадот од земја, а оголеното корење да се покрие со земја. Конјоштип. Ако во леите се појави конјоштип, треба да се направат отровни мамки. 1 кило се меша со 50 грама гамексан и се прави не многу густо тесто кое навечер се расфрлува по леата. Преку ноќ, конјоштипите излегуваат од своите сковишта, го јадат ова тесто и веднаш гинат. Се појават мрави по леите, нивните мравници треба рашат со прашок DDT. Додека е расадот уште мал, расте бавно. Затоа кога лисијето почнува да скрстува, треба да се забрза неговото растење со подсилување. Подсилувањето се врши со чилска шалитра, сметајки по 20 грама за 1 квадратен метар поврвнина. Шалитрата се растура по леата кога е лисијето суво, а потоа добро се полива со чиста вода за да се испере лисијето и да се впие шалитрата в земја. Подсилувањето може да се врши и со растворена чилска шалитра. За 100 квадратни метра леи се зима 2 кг чилска шалитра и се раствара во 30 литра вода. По 1 кг од овој раствор се става во канта полна со вода. Со една канта треба да се залие поврвнина од 3 квадратни метра. Потоа расадот пак се испира со чиста вода. Подсилувањето на расадот на или друг начин се повторува уште два пати на секој ден. Ако на лисијето се појави трипс, тогаш расадот се запрашува со 5% DDT. За 1 квадратен метар поврвнина се зима 5, а најмногу 10 грама прашок. Вместо прашок од DDT може да се употреби и раствор од паратион. Растворот се прска со прскалка. Треба внимателно да се работи, затоа што паратионот е отровен за луѓето. Запрашувањето и прскањето се врши по мирно време и мора да се повтори секој 7 дена додека по лисијето на расадот се забележува трипс. И тоа не само врз расадот, туку и на околните соседни култури, како и на тревата околу расадот на кој се забележува трипс. Ако расадот се забележи жолтица, т.е. кореново гниење,
тогаш се прска со раствор од 0,5% бордовска чорба, слично како и при прскањето на лозијата против пероноспората. Утре дента расадот се поцилува со чилска шалитра за да се постигне растење на нов здрав корен и да може бргу да се опорави. Штом на расадот се забележи жолта трева, вилина косица, таа треба внимателно да се исчисти за да не се пренесе на тутунот внива, оти тогаш тешко се чисти. Минаат деновите. Кога расадот ке нарасте 12 до 15 см, значи дека скоро стасал за расадување и тогаш се престанува со поливањето. Пред да се почне со расадувањето, производителот проба дали зрел расадот. Не, не е уште зрел. Треба да минат уште 3-4 дена додека зацврсне расадот. Кога завиткан околу прстот не пука, тогаш значи дека стасал за расадување. Пред корнењето на расадот, леата се полива и се остава половина до 1 час за да се пие водата добро в земја и за да не се оштети коренот. Ако при корнењето се извлече и некој недораснат, оштетен или болен корен, тој се фрла настрана. При корнењето, долното пожолтено листје се остранува, оти тоа пречи при расадувањето. Искорнатиот расад се реди в рака, се стега во коренот и се става на крајот од леата. Потоа се собира и се реди во кошници или кошеви, внимавајќи при тоа да не се извалка листјето со земја. Кошницата или кошот ќе се наполни, расадот се покрива со мокра крпа или со трева. Ако расадот се корне денеска за утре, кошевите или кошниците се обрнуваат за да се избегне искривувањето кое многу пречи при расадувањето. Тутунот за типот јака и прилеп треба да се избере ридска или падинска, така наречена јакалиска земја. Овие два македонски типа тутун, врз таква земја развиваат најдобар квалитет и пушачки особини, т.е. добар вкус и арома. Типот отља, најдобра е рамнинската, лесна, песковита и оседна земја, која може лесно да се наводнува, оти на таква земја добива отворено жолта боја, фино ткиво и дава добар принос. Тутуно треба да се расади на добро обработена земја. Со обработката на земјата се почнува уште наесен, кога се врши длабоко орање. Босната и премногу истоштена земја, пред ово орање се надјубрува со 4 до 6 коли арско или овчо дјубре на декар. Вакото дјубрење треба да се повтори секоја четврта или пета година за да се одржи плодноста на земјата. Во текот на пролетта се вршат уште 2 до 3 поплитки орања од зимското. При првото пролетно орање, ако есента не е извршено дјубрење со арско дјубре, се растура 10 кг калциум цијанамид, 10 кг нитрофоскал по декар. Пролетно орање, ораницата се дјубри со смеса од 30 кг суперфосфат и 50 кг пепел по декар. За таа цел, уште во зимото се собира пепелто од дрво, слама и од тутунските стебла.
Секо е пролетно орање, за да се сочува влагата в земја, треба нивата да се браносува. Последната обработка на 2 до 3 дена пред расадувањето, најдобро е да се изврши со култиватор вместо со плуг. Некаде садителите за расадување чекаат да падне дожд. Со таквото чекање се пропушта време и се задоснува со садењето, поради што се добива послаб принос и тутун од полош квалитет. Меѓутоа, тутунот може да се расатува и по суво време, само што за таа цел треба да се приготват буриња во кои ќе се донесе вода. Пред да се почне со расадувањето, со шпартачи се прават долги и прави бразди во кои се сади тутунот. Вака насаден, тутунот може да се праши со копачици, што осетно го поевтинува производството. Расадувањето на тутун се врши со садилка и со прсти таму каде што се пушта вода по браздрата, претоа направена со рало. Кај типот прилеп, корен од корен треба да биде оддалечен 18 см, кај типот јака 15 см, а кај типот отља 25 до 30 см. Тутунот нападнат од трипс, веднаш по расадувањето се запрашува со прашок DDT или се прска со растворот паратион. Истото се повторува секој 7 дена и се врши најдосна 25 дена пред почетокот на бербата. 10 дена по расадувањето се пристапува кон првото прашање. Оваа работа се врши со мотики, но производноста на трудот се наголемува 3 до 5 пати, ако за таа цел се употреби рачен или конски прашач. Прашењето е важен фактор во борбата против сушата, оти на тој начин се уништува тревата, се зачувува влагата, му се овозможува на воздухот да допре до корењето и се сузбиваат разните штеточини кои го нагризуваат тутунот. Поткинувањето на цветот е потребно за да се спречи подгорувањето на тутунот. Кон поткинување се пристапува штом тутунот почне да цути, така што да се искине само цветот, а лисието да остане на коренот. Оваа мерка е особено препорачлива за слаба и засушлива земја. Инаку, ако тутунот не подгорува, цутот не се кине. На тој начин се добива пофино и потенко лисие. Поткинатиот тут облачното лисие не зрејува наеднаш и затоа се бере на неколку пати, т.е. неколку раце, во растојание од 7 до 20 дена по неколку листа од корен. Јака и прилеп се берат во 7 до 8 раце, а отлја во 5 раце. При тоа треба да се внимава на знаците за зрејање на лисието. Кај долното лисие, зрејањето се познава по избледнувањето на бојата. Горното лисие созрејува со пожолтување. Бербата на тутун треба да се врши в зори, а најдосна до 8 часот. Лисие се остава најнапред на земја, а потоа се собира и се реди во кошници или кошови. Со правилното редење на лисието се забрзува и нижењето на тутунот. Не е практично набраното лисие да се става во вреќи, оти на тој начин тоа се гмечи и се крши на штета на квалитетот. Исто така не е добро набраното лисие да стои долго време на сонце, бидејќи се залепува меѓусебно, па се ниже тешко и бавно. Нижењето треба да се врши истиот ден, веднаш штом се донесе тутунот дома. Ако остане за утредента, лисието се залепува и тешко се ниже. Кога ќе се донесе лисието, не треба да се растура, туку внимателно и поред да се извади од кошницата или кошот. Не треба да се ниже премногу збиено, особено кај големите лисија, бидејќи постои опасност така нижаното лисие да прегори во текот на сушењето. Лисието на една низа треба да е приближно од иста големина и зрелост. Пред да се изложи на сушење, на нижаниот тутун се штави, т.е. ужолтува, за да не остане лисието зелено во текот на сушењето. За таа цел се избираат мрачни, топли и влажни простории.
Влажноста може да се постигне со поливање на душемето со вода или со обесување во просторијата мокри крпи. Штавењето трае се до тогаш додека врвот и работ на лисјето не пожолти. Тоа обично трае за долните берби 1, за средните 2 до 3, а за горните берби 3 до 5 дена. Сушењето се врши на сонце. За таа цел се практични прилепски сушници, наречени скели. Тие се ефтини и достапни за секој садител. Само треба да се води сметка, спратовите да не бидат премногу доближени и низите да не бидат премногу збиени. Покрај тоа треба да се осигураат од ветер, а да бидат изложени на сонце. Покривот треба да биде подигнат спрема југ и низите да не бидат подолги од 180 см. За поедрите тутуни се препорачливи пократки низи од 150 см. Постојат и други направи за сушење тутун, како што се подвижните скелиња, ногарите и рамовите. Но овие направи бараат повеќе труд при изнесувањето и внесувањето на тутунот. Случај на дожд, тутунот што се суши треба да се зачува со пердиња или рогозини. Бидејќи прокиснатиот тутун губи многу од својата вредност. Бидејќи тутунот што се суши под зидиштата тешко се заштитува од временските неприлики, таквиот начин на сушење се повеќе се напушта и се заменува со сушници. Тутунот е сув кога ќе се исуши главното ребро. Тогаш се пристапува кон собирање на низите. Тоа станува обично наутро, кога тутунот не се рони. Низите се собираат во петици, тоест по пет низи заедно. Петиците се обесуваат во чисти и суви простории, што можат лесно да се сочуваат од влијанието на маглата и влагата. Најдобри се за тоа посебните простории под покривот, како што ги викаат во прилеп галерии. Никако не треба да се чува тутунот по стаи за добиток или простории каде што се чува зимницата, бидејќи тутунот ги впива сите туѓи миризми. Исто така не е добро да се чува тутунот по отворени тремови каде е изложен на влага и магла, поради што потемнува и може многу лесно да му влоса. Тоа истото важи и за избите каде тутунот ја впива влагата и лесно му влосува и на тој начин станува безвредност. Преку вакво одгледување се доаѓа до квалитетен тутун и до добар принос. Но ние требаше да се прибележиме нешто. Тоа не е потребно, зашто Тутунскиот институт во Прилеп издава разни популярни брошури и месечно списание Тутун. А за совети, обратете се до реонските инструктори на предпријатијата за обработка на Тутун или на до Тутунскиот институт Прилеп.